Магливото и студено време го намали прометот со крупен и ситен добиток на денешниот пазарен ден во Блешево, бидејќи, како што велат сточарите, ризично е стоката да се транспортира во несоодветни услови. Освен тоа, третиот божиќен ден се уште ги држи луѓето дома, па и на тие што им е за продавање или купување може да почекаат до наредните пазарни денови. Намалената побарувачка и понуда ја коментира раководителот на пазарот во Блешево, Стефчо Николов. Па видите вака, сега мислам дека јануари месец е малку попромладичен месец од зимски период, така да секоја година по статистиката што правиме дека јануари месец е малку после пазарот дело на стоката. Па има, понешто има, меѓутоа сега има малку проблем со ситната стока, тоа е прасиња и речеме свиње што викаме ние. Има од поодамничка, мислам, у тај период што треба да бидат бележени луѓето, таа акција не ја спроведеа, така да ги пуштаме, мислам, не ги пуштаме небележени, туку се надвор. Вршиме напори со ветеринарните инспектори, да луѓето нели сепак си практикуваат, да може да ги бележат, да ги вакцинираат, да знаат луѓето каква стока купуваат. Позначително заживување на добиточниот пазар се очекува од почетокот на март и во текот на пролета, кога сточарите масовно изнесуваат крупен и ситен добиток, особено од новата производствена сезона. Инаку според Стефчо Николов, пазарот во Блешево ги исполнува условите за нормално функционирање, иако одредени мерки за модернизација и нови содржини секогаш се добродојдени. Па сега моментално е статус кво, така да ќе видиме сега нели со промената, измената нели на градоначалникот, на нов директор во фирмата, можеби нели сепак треба да се покрене нека постапка за реализација на некој проект. Сепак и во услови на намалена фреквенција, денеска се продаде одреден број телиња и јунци, потоа овци, по некоја коза и живина. Најголем беше интересот за гоени свињи од 100 килограми па нагоре, за кој одгледувачите бараа по 80 до 100 денари за килограм жива мера.